Хуманитарна помош за настраданите подрачја од поплавите во соседните Србија и Босна и Херцеговина донираат и граѓаните од општина Кочани. Пунктот за собирање на донациите е поставен пред зградата на локалната самоуправа, каде ќе се работи во текот на цел ден. Граѓаните можат да донираат храна, вода, средства за хигиена, бебешка храна, односно она што во моментот им е најпотребно на граѓаните кои живеат во подрачјата што се зафатени од поплавите. Од инструкциите што ги добиваме од настраданите, дека треба да се донираат пред се конзервирана храна или храна која што може веднаш да се користи, бидејќи немаат време да ја подготвуваат, да се донира вода, пред се многу вода е потребно, облека нова, со нагласување дека е потребно бебешка облека, пелени, исто така и средства за хигиена, што исто така во моментот се и многу потребни. Акцијата за собирање на неопходната помош општината ја реализира со Здружението на граѓани Благородна мисија, чии активисти се дежурни на собирниот пункт. Во соработка со општината и контактите кои што ги обавивме, се надеваме дека до 30 ќе тече целата акција. Можат граѓаните да дојдат од 10 часот до 19 часот навечер и да го посетат штандот каде што се донира. Свој пункт за собирање хуманитарна помош отвори и Општинската организација на Црвен крст од Кочани, чии волонтери во трговскиот центар ги примаат донациите од граѓаните. Освен храна, облека и други материјални добра, се собираат и парични средства. Апел до сите граѓани кои имаат желба, нели, нормално и компании, фирми, бизнис секторот, нели, сите што имаат желба да помогнат, жиро сметката ја имаат на веб страните на вашите телевизии и нормално на броевите телефонски кои сакат да донираат, нели, 100 денари на сите броеви од дали ВИП, Мобимак и овај One. Граѓаните кои беа претходно информирани, самоиницијативно доаѓаа на пунктот и оставаа помош во рамки на своите можности. Сметам дека треба да бидеме хумани, дека им треба помош, треба да им помогнеме на сите луѓе таму, бидејќи знаеме во каква состојба се. Значи, колку можат сите да бидат хумани, дарежливи, да помогнат посебно на малите дечиња, а се разбира и на повозрасните. Пунктот за собирање донации на Црвениот крст во Кочани се планира да биде отворен преку цел ден се до 31 мај, а главната негова локација и понатаму ќе биде во трговскиот центар.